Основното училиште Свети Кирил и Методи од Ораовица денеска го одбележа својот патронен празник во присуство на повеќе поканети гости, наставници, директори и ученици, меѓу кои и градоначалникот на општина Радовиш Сашко Николов и претседателот на Советот на општината Никола Миовски. На почетокот беше организирана богата програма по повод патронниот празник. Во оваа година, кога се слави јубилејот, 1150 години од моравската мисија на светите браќа Кирил и Методија, горди сме што нашето училиште го носи нивното име. Горди сме што веќе 66 години достоинствено ја продолжуваме нивната просветителска мисија. Утре, 24 мај, Православната црква ги слави светите браќа Кирил и Методи, а нашето училиште го има својот патронен празник. По тој повод, учениците од нашето училиште подготвија една мала приредба. Одим и истуривме, децата испод папса не можат да одат. Во продолжение беа доделени награди за освоени прво, второ и трето место по објавениот литературен и ликовен конкурс од страна на училиштето, како и на најдобрите фудбалски екипи. Нашето училиште имаше распишано и литературен конкурс на темата „Од Кирил и Методи до денес“ и ликовен конкурс. Градоначалникот на општина Радовиш по повод патронниот празник на училиштето им подари икона со ликот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи, по долги размислувања, како што рече, со што да ги удостои вработените како некогашни негови колеги. Еве, од името на локалната самоуправа упатам искрени честитки за денешната организација, за патронниот празник на Основното училиште Кирил и Методи и размислувајќи на денешниот свечен чин со што да ги удостоиме, односно со каков поклон да ги удостоиме, бидејќи имам и поминато долги години во ова училиште и ги знам приликите и знам што има и што му фали на ова училиште. Навистина тешка беше одлуката да се избере поклон, односно едно внимание на ова училиште, бидејќи верувајте дека моментите поминати тука во ова училиште кажуваат дека ова училиште со еден збор има се. Има прекрасни ученици, има прекрасен наставен кадар, прекрасна инфраструктура, хармонија невидена и соработка помеѓу самите колеги, наликува на едно семејство единствено кое што ветува просперитет и развој на ова училиште. Единствено што ми падна на ум дека ќе треба само Божјата милост и заштита од светите браќа Кирил и Методи, кои впрочем се и заштитник на ова училиште и патронен празник. Во оваа прилика ќе ми дозволите да и врачам една икона на светите браќа Кирил и Методи, да ги чува, пази и заштитува во наредните години.